Ова касета е произведена за да даде информација во врска со проблемите со ментално здравје, нивното лекување и места каде што може да се оди за понатамошна информација или помош. Проблемите со ментално здравје, за кои треба да се зборува, се шизофренија, депресија, попородилна депресија, двојно спротиставено расстройство, вознемиреност и потреуматични стресови. Воедно постои дел на крајот од оваа касета за вашите права кога ги користите услугите за ментално здравје. За повеќе луѓе да се има добро ментално здравје значи да се чувствуваат добро, весело, сигурно и да уживаат во животот. Меѓутоа, повремено, сите ние се чувствуваме невесело, депресивно или лути спрема случаи во нашиот живот, како што е притисок на работа, да се биде невработен или губење на член од семејството. Обично тие чувства поминуваат и ние продолжуваме понатаму со нашиот живот. Кога овие чувства не поминуваат или постанат посериозни, ни се случува да не можеме да спиеме, да имаме страф од неодредена причина, да мислиме поспоро, да имаме чудни мисли или недостаток на енергија, може би ни е потребна стручна помош. Понекогаш на луѓето може би ќе им се случи да немаат контрола врз своите мисли, чувства и однесувања, или нивните идеи се конфузни. Проблемите со менталното здравје бараат помош од надвор, кога тие ќе имаат големо влијание во односите со другите, со работата, родителство или уживање во животот. Најдобро е да се побара помош порано, бидејќи што порано е лекувањето, толку подобри се резултатите во подолг период. Важно е да се разбере дека да се има проблеми со менталното здравје не е кривица на никого и дека во тој тежок момент лицето и неговото или нејзиното семејство и пријателите имаат потреба од голема поддршка. Многу важно е исто така да се научи што е можно повеќе за болеста и за лекувањето што е на располагање. Што повеќе се знае за специфичните ефекти на болеста врз поединецот, толку и подобра шансата да се најдат начини да се намалат негативните ефекти. Има повеќе можни објаснувања зошто кај лицето се појавиле проблеми со менталното здравје и тие ќе зависат од специфичната состојба на лицето. Денес се верува дека некои од причините што придонесуваат за проблеми со ментално здравје се травматични и стресовити вознемирувачки случаи во животот, хроничен притисок и секојдневни проблеми, некоја хемиска неравнотежа во мозокот или луѓето може би имаат наследно некои проблеми со ментално здравје. Некои врсти на проблеми со ментално здравје се шизофренија, двојно спротиставено расстройство, депресија, вознемиреност и попородилно ментално расстройство. Прво ќе зборуваме за шизофренија. Шизофренија е психолошко пореметување. Психоза е кога лицето ќе изгуби врска со реалноста и кога не може да прави разлика меѓу реалност и фантазија. Шизофренијата обично доаѓа во младите години од животот. Често ги фаќа луѓето на повремена основа, при што симптомите се појавуваат и губат. Може исто така да ги фати луѓето континуирано, при што симптомите секогаш се присутни. Некои луѓе може би ги фаќа само еднаш. Многу луѓе или целосно ќе се излечат од шизофренија или се во можност да ги контролираат симптомите така што се уште можат да очекуваат добар живот. Некои симптоми на шизофренија се халуцинации. Тоа е слушање, гледање, мирисање или чувствување нешта кои не се гледаат, слушаат или мирисаат од други луѓе. Параноичност, верување дека луѓе сакаат да ги повредат или убијат. Заблуда, верување дека имаат извонредна сила или дека се извонредна личност. Може да се чувствуваат збунето или депресивно. Може да се повлечат од семејството и социјалните контакти, да избегнуваат друштво и да поминуваат сами многу сати. Може да им се случува несоодветност меѓу мислите и однесувањето, на пример, да се смеат кога имаат тажни мисли, или може да покажуваат недоволно интересирање во личната хигиена или исхрана. Шизофренијата обично се лекува со лекови кои можат да дадат одлични резултати во намалување на некои од симптомите. Советување или зборување во врска со проблемите може да им помогне на луѓето да научат да поднесуваат. Тоа може да ја намали депресијата и да ја наголеми сигурноста во себе.
Кога проблемите со менталното здравје ќе покажат стабилизирање, рехабилитацијата може да помогне во заздравувањето. Може да помогне луѓето да ги поднесуваат ефектите од шизофренија со наголемување на собствената сигурност, така тие да може да прават нешто за себе, како што е однесување со луѓе или да најдат и да задржат работа. Друга врста на ментален проблем е двојна спротивставеност. Раствојство со двојна спротивставеност е состојба кога на лицето му се менува расположението. Периоди на депресија или ниско расположение може да се заменат со фази на манија, лудило или високо расположение. Ваквото свртување на расположението може сериозно и негативно да влијае во животот на лицето. Меѓутоа, многу луѓе можат да ги поднесуваат симптомите и со тоа сепак да имаат добар живот. Симптоми на комплекс на висока вредност можат да вклучат преголема сигурност во себе, намалување потреба за спиење, позборлив од обично или постојано зборување, брзо нафрлување на идеи или чувство дека мислите се надпреваруваат, преголемо внимание на обично неважни и несоодветни детали, желба за преголемо купување или коцкање, или психоза кога едно лице губи контакт со реалноста и кога не може да разликува што е вистинито и што е фантазија. Симптоми на комплекс на ниска вредност може да вклучат екстремно нерасположение или очајание, чувство на безвредност и безпомошност, губење интерес да прави било што, повлекување, проблеми со спиење, губење или добивање тежина, чувство на кривица, мисли за самоубиство или заблуда, погрешно верување, например, верување дека треба да бидат казнети, бидејќи се лоши или се неизлечиво болни. Двојно спротивставено расстройство обично се лекува со лекови за стабилизирање на расположението, како што е литиум, иако може да се употребуваат и други лекови за да се лекуваат епизоди на манијата или депресијата. Рехабилитацијата ќе помогне во заздравување со поднесување ефектите на болеста и со подобрување на самодовербата на лицето, така тоа да може да прави нешто за себе, како што е да најде работа и да ја задржи. Советување или зборување во врска со проблемите може да им помогне на луѓето подобро да поднесуваат. Ке зборувам за депресивна вознемиреност. Повеќе луѓе доживуваат мала форма на депресија како резултат на нерасположение или непријатни искуства или случки во животот. Голема депресија е многу поголема од случките во животот и обично трае долго. Некои симптоми вклучуваат преголема тага или очајание, чувство на безвредност и беспомошност, губење интерес да се прави било што, повлеченост, проблеми со спиење, губење или добивање тежина, чувство на кривица, мисли за самоубиство или погрешни верувања или делузии, како, например, дека треба да бидат казнети затоа што се лоши или неизлечиво болни. Во повеќето случаи, депресијата може успешно да се лекува со антидепресивни лекови, кои ја ослободуваат депресијата и ја намалуваат вознемиреността. Лице со депресивно расстройство треба да оди кај локалниот лекар, советник или социјален работник. Рехабилитација исто така ќе помогне со подобрување на самодовербата на лицето, така да тоа може да прави нешто за себе, како што е да најде и задржи работа. Во повеќе случаи, депресијата може успешно да се лекува со антидепресивни лекови кои ја ослободуваат депресијата и ја намалуваат вознемиреността. Советување или зборување во врска со проблемот може исто така да помогне луѓето да поднесуваат. Породилна депресија. Тоа е форма на депресија која се појавува кај жени неколку недели после породувањето. Нормално е чувството на мала депресија, вознемиреност или да се јавуваат проблеми со спиењето во тоа време. Симптомите на попородилната депресија вклучуваат голема вознемиреност или напади на паника во врска со себе или бебето, неинтересирање за новороденчето или обсесивни мисли во врска со бебето, вклучувајќи насилство или здравствени проблеми, неспособност за концентрација,
мисли за самоубиство, проблеми со спиењето, чувство на кривица во врска со депресивните чувства. Понеобично е да дојде до илузии. Тие често се поврзани со новороденото бебе. Например, бебето не ја сака мајката, во него е влезен ѓаволот или има некоја специјална сила. Лекувањето вклучува антидепресивни лекови кои ја ослободуваат депресијата и ја намалуваат вознемиреноста, советувања или зборување за проблемите за да помогне да се поднесуваат нештата, психотерапија или рехабилитација која може да помогне лицето да си ја поврати самодовербата за да може да прави нешта за себе. Вознемирувачки расстройства вклучуваат чувства на голема вознемиреност во ситуација во која други луѓе не се наоѓаат под закана, како што е одење на улица. Тоа има влијание во животот на луѓето бидејќи тие не можат повеќе да ги прават тие активности од кои сега се чувствуваат вознемирени. Лицето може да се чувствува многу тажно, во паника, загрижено и во голем страв. Симптомите може да бидат физички и емотивни и може да вклучуваат забрзана работа на срцето, потење, треперење и тресење, чувство на гушење и вртоглавица, болки во гради, паника, чувство на нереалност, например, одделен од себе, страв на губење контрола или умирање, ладни и жешки напливи, бранувања или бесоница или неспокојство. Некои вообичаени форми на вознемиреност вклучуваат панично расстройство, кога се има тежок напад на паника, обично придружена со чувство на умирање или да се има срце в удар. Агорафобија, страв да се биде на место или во ситуација од која лицето има чувство дека не може да избега или дека нема помош, например, во трговски центар. Социјална фобија, страв дека се што прават другите ќе пресудат во негативен правец. Ова може да придонесе луѓето полека да се повлекуваат од друштво. Специфична фобија, страв од одреден објект до таа мера што има влијание на неговите вообичаени активности или расстройство со задолжителна обсесивност, постојани несакани мисли што задолжително водат до повторување на исти мисли, например, да се проверуваат нештата или да се мијат рацете. Лекување на овие вознемирености може да вклучуваат советување или зборување за проблемите и чувствата со советник, лекови да ја намалат вознемиреноста и рехабилитација да ја подобри самодовербата кај лицето за тие да може да прават нешта за себе, например, најдат и задржат работа. Расстройство од потравматичен напад. Траума вклучува случај и страшни глетки кои се невообичаени. Во нив може да се вброят случај како што се поплава, пожар, земјотрес, војна, искуство во концентрационен логор, физички или сексуален напад. Расстройство од потравматичен напад е нормална реакција од некој ненормално голем шок. Симптомите вклучуваат сонови, ноќни мори или повратни реакции во врска со травма или непријатност од тоа што сте во ситуација која ви подсетува на травмата, болка, раздразливост, паничен напад или реакции без свесни мисли за травматичниот случај, однос на избегнување како што е емотивно затварање или избегнување луѓе и состојби кои имаат врска со травмата. Терор, вознемиреност и ожалостеност може да ви предизвикаат срцеви тешкотии, крвен притисок, затегнатост во мускулите или наголемување на нивото на шекер во крвта, или може да дојде до смрзната реакција во која се јавуваат тешкотии во движење, зборување и мислење. Лекување вклучува советување или зборување за вашите проблеми и чувства. Учење начини да се поднесува притисокот и тешкотиите во однесувањето, рехабилитација со која ќе се подобри самодовербата кај лицето за да може да прави нешта за себе, како што е да најде и задржи работа. Лекови исто така може да помогнат, исто како и физиотерапија и масажа. Се надевам дека информациите од оваа касета ви беа од помош. Ако не сте сигурни што да правите или каде да одите, ве молиме разговарајте со вашиот локален лекар или дзвонете во ADEC на телефон 9383 55
66. Paran Mission na 9510-9055 ili Northeast Alliance za mentalno bolni na 9470-6022. Тие може да ви дадат информација за услугите што се најблиску до вас. Ако не зборувате англиски, може да се ангажира преведувач на ваш јазик, кој ќе се јави за вас. Ве молиме, јавете се на телефонската преведувачка служба на 131-450. Прашајте за ваш јазик. Тие ќе ве поврзат со преведувач кој ќе се јави на услугата за ментално здравје што е најблиску до вас и вие ќе можете да разговарате директно со нив во врска со вашата загриженост. Секогаш консултирајте го вашиот лекар или психијатар во врска со лековите и не заборавајте дека секогаш може да одите и побарате помош во клиниката за ментално здравје. А сега за правата на луѓето со проблеми со ментално здравје. Во Австралија постои закон кој ги заштитува луѓето од дискриминација и неправедно третирање како резултат на нивни недостатоци, раса, боја, пол, возраст или сексуална наклонетост. Секое ментално оболено лице има исти основни права како и секое друго лице и не треба да биде предмет на дискриминација. Правата на луѓето со проблеми со ментално здравје се заштитени со Законот за ментално здравје. Некои ментално болни луѓе може би ќе треба да постанат недоброволни пациенти при што ќе се задржат во услуга за ментално здравје и против нивната волја. За да може тоа да се случи, потребни се следните услови. Да изгледа ментално болен, има потреба од итно лекување, може да биде опасен или опасна за себе или за други луѓе, одбива или не е во можност доброволно да прифати потребно лекување за ментална болест и не е во можност да прими адекватно лекување на помалку рестриктивен начин. Кога недоброволно ќе се задржат, пациентите ги имаат следните права. Да добијат точна информација која ќе ја разберат на свој јазик во врска со нивните проблеми, со ментално здравје и алтернативите за лекување. Почитување на нивните религиозни, културни и јазични потреби. Да добијат најдобро можно лекување. Нивните информации да се држат поверливо од страна на лекарите и здравствените професионалци. Да добијат писмена изјава за своите права на соодветен јазик веднаш по приемот. Да добијат правен совет и да имаат правно лице што ќе ги представува. Да се жалат во врска со лекувањето. Да испратат жалба до бордот за ревизија за ментално здравје затоа што недоброволно се однесени како пациенти во услуга за ментално здравје или наредба за обштествено лекување. Да добијат второ мислење од психијатар по нивни избор во врска со лекувањето, да зборува и да има пријател или роднина да може да го представува и да имаат некој со нив по нивни избор кога ќе дискутираат за лекувањето со нивниот психијатар или лекар. Ако ви треба помош за да ги направите овие нешта, може да прашате некој по ваш избор да ви помогне или може да телефонирате во правниот центар за ментално здравје на 9417-4599 или во канцеларијата на јавен адвокат на 9660-1444. Исто така брошури за правата на пациентите се издадени на следните јазици: арапски, камбоџиски, кинески, хрватски, грчки, италијански, македонски, полски, руски, српски, турски и виетнамски. Може да се набават во секторот за ментално здравје, во одделението за човекови услуги на телефон 9616-8004. Ако имате други прашања во врска со ментално здравје, ве молиме зборувајте со вашиот локален лекар. Тој или таа ќе ве поврзат со друг професионалец кој може би треба да го видите. Ако ви треба некоја друга информација во врска со прашањата што се споменати во оваа касета, ве молиме јавете се во ADEC на 9383-5566, Paran Mission на 9510-9055 или Northeast Alliance за ментално болни на 9470-6022. Текстот за оваа касета е земен од материјалот подготвен од етничкиот сет за ментално здравје од Paran Mission и од брошурата «Што е ментална болест», издадена од ADEC, акција за онеспособени во етничките заедници.